Sanja, dobro da nožeš Костелчев, втор пат, како си? Добро ве најдо, супер. Фала ти што ја прифати поканата. Секогаш прифаќам поканата. Дали си сега спремна да почнем? Многу. Да забачи. Ти спремен си? Да. Во последно време има доста спекулации за тебе. Што најмногу те нервира? Научена сум на сето ова. Во медиуми сум точно 30 години, од мојата 10-11 година. Првото интервју сум го дала на 11 години и сите овие години мислам дека и не се случило никогаш ниту од оправдана, ниту неоправдана причина да одбијам интервју за било каков медиум. И она што ме нервира во последно време, ме нервира, ми пречи, не може да ме изнервира толку, е што читам надписи кои, за кои воопшто не сум исконтактирана. Ајде што не сум исконтактирана, тоа нели ќе го пишам под новинарско истражување, туку немаат врска со реалноста. Е сега, значи мене ми е многу жал на пример што новинарството ја нема таа етика што си ја имаше порано. Значи се ти да објавиш една статија, ти треба да истражиш, ти треба да се потрудиш. Замисли пред 30 години имавме миродавни статии кога немаше интернет, немаше социјални мрежи, немаше можности никој да те сликне, ништо да прати никаде, па имаше миродавни, интересни, забавни статии кои то како се читка. Нова Македонија и Вечер беа продавани со илјадници и илјадници тираж. Сега е се сведено на сега. Чесно исклучоци на статија за кликови. Ќе пишам било што сакам, само е важно мене да ме кликнат денеска. И мене тоа ми е малку, како да ти кажам, не сакам многу да критикувам, ама ако ти имаш потреба денес да напишеш нешто неубаво за некого и тоа при тоа да е лага за ти да се задоволиш и некоја си кариера да задоволиш, ти за мене имаш некој проблем што треба, што му е потребна некоја стручна помош. Значи, тебе не треба да те задоволуваат вакви работи, не треба лоши работи да те задоволуваат да правиш некому. Ајде етика, каде е сочувството, каде е емпатија, така? Јас сум фамилиарен човек, јас имам две деца, јас имам родители, имам брат, имам семејство, имам луѓе кои ги сакам. Значи, повредуваш еден куп на луѓе со нечија измислица која никако не држи вода, е далеко од вистината, а воопшто не си се ни потрудил да ме контактираш. Мојот број можеш да го најдеш за отприлика 25 секунди, така? Или да ми пишеш на Инстаграм за 5 секунди и воедно да добиеш миродавна информација, точна информација, три пати поинтересна информација од таа што ја пишал некој новина. Ете, тоа ми пречи околу гласините. Мислите ли дека си се развела поради неверство? Ова е тоа што го зборувам. Значи, мојата разделба со мојот сопруг Дејан беше абсолютно мирна разделба, каде што една од причините која не постои е неверство. За себе тврдам, за Дејан исто така можам да тврдам, бидејќи е сосема друга причината за која ние сме се разделиле. И ова е тотално, значи, таква бесмислица, целата статија беше бесмислица. Разделба поради неверство апсолутно не постои. Информацијата од моја блиска другарка дека ние сме заедно само неколку месеци не може да биде зашто моите блиски другарки знаат дека ние повеќе од година дена не сме веќе заедно. Иначе сето тоа беше напишани во три лажни нелогични реченици и целата среќа е што ние живееме во Скопје, во мал град каде што повеќето луѓе да знаат и ја знаат вистината. И жали Боже за оние кои веруваат на тие статии, бидејќи они треба да се чувствуваат лошо што некој ги лаже, а они се палат на таа информација и им е интересно. Што ти кликне и се реши за ново поглавје во животот? Знаеш како, јас сум човек што за своето многу се бори. Значи, и при тоа сум девица која во хороскоп која многу анализира, има страшно напнат аналитички ум. И за да донесам некоја одлука во животот, ми треба многу време, многу анализа и многу сигурност. Девицата е земјен знак и треба сигурност и треба цврсто да гази на земјата за нешто да одлучи во животот. При тоа донесувам одлука, откако ќе ги пробам сите можни варианти да дојдам до решение на еден проблем. И моје мислење е дека разделбата помеѓу двајца, особено кога се деца во прашање, треба да биде последното решение. Ако сме стигнале до последното решение, тоа значи дека не сме нашле соодветно друго решение, за жал, меѓу нас двајца. Но Дејан е прекрасен татко, Дејан е супер личност. Не мора да значи дека еден од нас е лош или не е во ред за ние што сме се разделиле. Едноставно стигаме до фаза каде што сме
премногу различни, имаме различни приоритети, различни размислувања и тоа значи дека нашите патишта не можат да се спојат, се разделуваат. Тоа не е никаква трагедија, едноставно треба да излеземе од тоа, да кажеме на глас што сме научиле, да ги посоветуваме другите и да не ја повторат нашата грешка. Мислиш ли дека кај нас поминува само жолтата штампа или тоа е само за кликот? Моје мислење, пошто сум, види, сум работела и професионално и од другата страна. Две години бев маркетинг директор од ТВ-27. Значи, сум работела и во делот на новинарството. Долги години, 15 се занимавав со маркетинг. Работа во едно од најелитните, бев клиент сервис директор во Идеја Плюс, едно од најелитните наши, односно на Балканот, маркетинг агенции. Многу добро знам како се функционира со медиумите и со читаноста. Жолтиот печат имаше пик, се појави во Србија и во Бугарија како нешто вау, ние пробавме да го ископираме и на почетокот стварно имаше добар фидбек. Сега жолтиот печат, да не ме свати никој погрешно, ама е наменет за некое ниво на развој на свест кое негде близу до дното. Значи ти да се запалиш на таква статија треба малку да не си до негде доразвиен со твојата свесност, со твојата совест и со твојот развој во животот и ако те храни особено те хранат такви надписи, тоаш веројатно или ти е многу досадно во животот или ништо не си направил со својот живот. Мислам дека се повеќе луѓе го воочуваат тоа и се повеќе жолтиот печат е тема на исмејување отколку што е тема на доверба. Е сега знаеш ли кој е ризикот овде? Вистинското и правото новинарство кое треба се поддржи и кое на вистина го не информира, ние го подценуваме на сметка затоа што го подценуваме жолтиот печат. Значи паралелно го спуштаме надолу и ние остануваме без релевантен медиум. И ден денес ти што и да гледаш на телевизија или јас конкретно што ја слушам на радио, што и да прочитам, се ми е земено со огромна резерва, со 80% резерва. Значи 80% не верувам, 20% не верувам, него велам па може би има некоја логика во ова или може би нешто се случило да веруваме во истото. И за голема жал, добро новинарство, пак ќе кажам честно исклучоци, кај нас веќе не постои. Жално е, навистина е жално. Тоа е луѓе бе професија, тоа е професија со која што треба се гордееш. Па мене ми било значи задоволство да земам да истражам некоја тема, задоволство да донесам заклучок, задоволство да стигнам до некое решение, до некој изумија, да бидам интересна во тоа што ќе го напишам. Значи далеку од ова сега со три реченици ти пробуваш да лажни, пробуваш да собереш кликови. Апсолутен трач и не ми се допаѓа што со што ја храниме ние младината? Со трачеви? Значи, мојот син има 7,5 години и он знае да дојде од училиште со некаков трач. Мене ми е тоа прежално. Каде? Со што ги развиваме? Дајте да ги уклопиме во спорт, дајте да ги уклопиме во културата, дајте во уметноста, дајте во рекреација, дајте да се интересира за концерти, дајте да се интересира за било што, нешто што му го развива умот, што психички, физички се развива. Јавноста за тебе многу знае, оствари ништо не знае. Вистина ли е дека си била во твое време најмладиот магистрант во Македонија? Да, најмлад магистр во тоа време, на 21 година магистрирав на Универзитетот Вепстер во Виена, тоа е интернационален универзитет, кај што има, па има доста од Македонија кои студират и студирале на истиот. Јас и студирав и магистрирав на истиот. Сум дипломирав компјутер сајенс или информатика по наше, а магистратурата ми е во маркетинг. Зошто кога завршив, кога дипломирав, односно еден од моите омилени професори кој тогаш предаваше креатива и маркетинг ми рече ако ти не се запишеш на мастер маркетинг, тоа би било колатерална штета за твојот карактер. Сега замислив мене што утепав 3,5 години да дипломирам информатика, сега ми дава некоја сосема нова сфера во животот и ми рече, послушај ме, нема да сгрешиш. Ова му го памтам, па добри над 20, уствари 20 години. И ден денес сум благодарна што ми го дал тој смер во животот, пошто навистина е тоа нешто што ми лежи и нешто во што јас никогаш не го доживеав како работа и како обврска, него секогаш мојата работа и мојата професија ми била задоволство во се што работам. Ги имам работено најголемите кампањи во Македонија за најголемите клиенти, за сите телеком компании, за сите банки, за сите најголеми клиенти интернационални и секогаш ми било огромен предизвик и задоволство, тука во тоа спаѓа истражувањето. Истражувањето ти е број 1 во секој проект, било каков, а не зборам за пишување статија. Ми било предизвик и огромно задоволство и чест да си ги видам своите резултати, тоа на многу млади години. Значи, тоа почнам да го работам уште на 21 своја година.
На 27 години станав клиент сервис директор на Идеја Плюс и воедно бев и најмладиот директор што тогаш бил во таа агенција. И ден денес кога ќе влезам таму се радувам и ми е чест и задоволство како сум била дел да учам од најдобрите. Тогашниот собственик, сега покоен Иво Лавренчич, е мој гуру во животот, во светот на маркетингот и сум особено горда што толку години соработував со него и толку можев да научам нешто од него. А на сите овие трач рубрики жолти штамп имам една негова реченица која ме прогања, ништо и да поминувам животот, ми викаше, сине, све ќе во едно бити јуче. Така да се што се случува денес, закупај го ако не е вредно, зашто утре ќе биде вчера. Сега си успешно деловна жена која стои на чело на својата семејна компанија. Како се справуваш со сите обврски? Имаме семејна компанија која е меѓу 20 најуспешни фирми долги години во Македонија. Јас сум сега менеджер на истата заедно со мојот брат. Родителите нели полека се повлекуваат бидејќи си се во своите одминати години. Не ми е лесно. Бидејќи пробувам да балансирам професионалниот со приватниот живот. Имам две дечиња кои и покрај сите успеси на професионален план ми се број еден во животот. И не постои личност, кариера, работа или обврска што ми е било како поважна од децата во животот. Значи, и ја ни део се број еден. Кога они ќе бидат задоволени и ќе завршам сите обврски со нив, тогаш може да преземам. Си ги вршам деловните обврски додека се на училиште и во градинка. Кога ќе дојде 3 часот и ги земам, тука завршувам мојот деловен живот и продолжувам со нив. Сања Ристич како инфлуенсарка. Знаеш како, ако земам да ги подредам пирамидално сите мои обврски со што се бавам во текот на денот, тоа инфлуенсерка или влијателна особа е веројатно на последното место. Не се жалам што сум или не се кријам од тоа што сум, ама тоа е една случајно наметната професија без никаква моја иницијатива или замисла да ја имам во животот. Едноставно видов дека навистина можам да влијам и многу повеќе се радувам кога влијам на го користам мојот профил да извлијам за нешто позитивно, да речеме за некоја хуманитарна акција и да успеам нешто да направам врска со неа, отколку за рекламирање на некој производ. Тоа рекламирање на производ е повеќе промовирање на мојот приватен живот, бидејќи јас не ставам ништо, апсолутно ништо на мојот профил што јас не го користам и не сум сигурна во истото, односно е повеќе моја добронамерна препорака кон другите отколку да се нарече реклама или инфлуенсерство. Ќе ни кажеш ли нешто повеќе за кампањата со BMW? Мислам дека ти си единствената македонка што беше таму. И таму не може да оди секој, како што знам. Да, вака, BMW Drive-It е светски познат настан. И на тој настан присуствуваат исклучително многу познати ликови. Денис Байжал, турската глумица, беше таму. Мислам, неа следат 6,5 милиони следачи. Бред Пит го следа 2 милиони, не знам дали знаеш. И она е како светски број еден. Имаше многу познати глумци, значи пејачи, водители во светот, инфлуенсери од секаде во светот, значи од Фиджи до Мароко, до Египет, Турција. И од сега беше една прекрасна дружба. И огромна чест да се присуствува на нешто такво, бидејќи е тоа еден настан кој е на многу високо ниво организиран, со многу високо рангирани ликови и професии во светот на познатите, да речам. Го организира BMW и сега дело се промовиравме X7, BMW X7 и BMW X1i. Возевме цела Баскија на Шпанија. Посетивме прекрасни делови, значи сурфавме во Сан Себастијан. Храната ни беше подготвувана од третиот шеф во светот по Мишелин звезди, кој има 12 ресторани низ светот и 9 Мишелин звезди во истите. И беше моја огромна чест и задоволство, дури со неверување. Јас сум првата и единствена од Македонија што успеала да присуствува на ваков настан и тоа ми беше показател уствари моето влијание како мојот профил се иако нема милиони следачи како мојот профил се доживува и се гледа бидејќи на пример BMW има специјален софтвер за проценка на твојот профил дали ти воопшто можеш да присуствуваш и да промовираш некаков BMW настан или да имаш некаква BMW акција и да навлезеш во нивниот свет. Тоа ми е показател
колку ние, колку може еден човек да вреди. Треба да те признаат од страната. Е сега, ако го ставиме пак на кантар, тоа што ми го зборува жолта штампа. Кај нас ке речат сигурно дека со врски си отиште. Со врски. Не постојат врски на вакви настани. Не може со ниједни пари да го платите присуството. Не постои цена. Ниту влезот таму, односно се испраќаат предлози од овде, од БМВ Македонија, кои тие сметат. Таму се анализираат. И профилот Сања Лала беше единствен кој доби таква чест да присуствува на ваков настан. Не постои спорт кој што не ти оди од рак. Како стоиш со кошарката? Па, со моите предиспозиции за кошарка, мислам дека не можам да добацам до кошот, затоа никош не сум се осмелила да пробам, затоа што не би можела да го издржам поразот да не сум прва во нешто. Ако треба да одбереш меѓу ракомет и кошарка, што би одбрала? Па, до сега не ме заинтересирало ни тоа, ни тоа. Дали моментално си емотивно исполнета? Да. Емотивно исполнета, сега ќе ти објаснам и како, и од таму произлегува среќата, нели кај нас тоа најчесто се поврзува со дали имаш партнер или немаш. Јас својата вистинска среќа ја пронедав со доста работа на себе, тоа е ми беше животен предизвик, изминативе 10 години, можам слободно да кажам. И стигнав до ниво каде што сватив дека дури и кога сум сама со себе долго време, јас сум среќна личност. Јас сум исполнета личност и се што правам е на своје задоволство и своја среќа и секој утро се будам и се радувам на новиот ден што сум се разбудила. Така да, многу е погрешно кога со партнерство ја поврзуваме среќата. Среќата треба да ја поврзаме со тоа што се будиме наутро, ги отвораме очите, што си ги гледаме најблиските живи и здрави, што си ги гледаме своите успеси и кога ќе влијаете со таква исполнетост и таква енергија, не постои ништо што може да ве сруши и што може да ве направи несреќен во моментот. А сето тоа дополнително емотивно што ќе ве исполнува во животот, што ќе ве прави среќни, е само плюс на вашата среќа и вашата исполнетост. Кој е заслужен за оваа твоја широка насмевка? Самата јас. И за крај што ги им порачаш на гледачите на Жешко Столче? Ги им порачам да се посветат повеќе на самореализација, времето да не си го трошат на празни активности, на празни муабети, на бесцелни средби, да си го искористат времето во денот пред се да се посветат на себе, да направат нешто добро за себе и своето здравје, бидејќи ако ти немаш добро здравје, џабе ти се сите пари на светов. Да се посветат на својата иднина, да се замислат каде сакаат да бидат и да се стремат кон таа цел, бидејќи само тоа ќе бидат задоволни, исполнети и среќни со самите себе. Ако си среќен со самиот себе, ќе бидеш среќен и со целата околина и сите активности во твојот живот. И да не веруваат на жолта штампа. Нивна одлука, ако сметаат дека треба да останат таму, нека веруваат на жолтата штампа, а јас сум секогаш тука за секоја информација да ја одговорам, дури одговорам и на рандом Инстаграм фоловери што сакаат да ме прашат за мојот приватен живот, а камоли јавно да се изразам, јас немам од што да се срамам, јас немам апсолутно што да кријам, јас верувам цврсто во секоја моја постапка и верувам секоја моја постапка е многу добро анализирана пред да ја превземам. Фала ти многу што беше моја гост. Фала ти и на тебе. Многу се радувам на твојава емисија, многу ми се допаѓа и да ти кажам дека скоро секој поставено клипче го гледам, бидејќи има многу издржани информации и многу конкретни и директни одговори. Фала ти. Но.